се обрати председателот на Република Македонија, неговата екселенција доктор Гјорги Иванов. Повеќе. Почитувани граѓани на Република Македонија, дозволете да ви информирам дека денеска за прв пат на увид ми беше доставен постигнатиот договор меѓу премиерите на Република Македонија и Република Греција. Насредбата што изутринала ја има со премиерот Заев и министерот Димитров, им кажа дека ова е нивен личен договор, нивна лична одлука и нивна одговорност. И му кажа дека овој штетен договор представува напуштање на досега изградените суштински државни позиции, а кои беа потврдени и на последните две лидерски средби. Тоа се неменување на Уставот и неприфаќање на име за сеткупна употреба и ЕРЗАОМЕС. Со него се крши Уставот, законите и се рушат државните институции. Нема да легализирам политички дивократи. Владата не смогна сила и храброст да изградиме заеднички став и да се постигне национален консензус. Целиот овој преговарачки процес се одбиваше несериозно, неодговорно и нетранспарентно, зашто сведочи и крајниот резултат. Почитувани граѓани, текстот на договорот е поразителен за Република Македонија. Со него не се предвидува само промена на уставното име, туку промена на преамбулата, како и на сите членови од уставот, каде се спомнува името и термините, произлезени од името Македонија. Дали е патриотизам да се менува преамбулата и да се избрише државноправниот континуитет на Република Македонија, Крушевската република и јасна? Дали е патриотизам бришење на членот од Уставот за заштита на македонското малцинство во соседните земји? Дали е достоинствено да се информираат сите членки на Обединетите нации дека сте го променили уставното име? Дали е достоинствено да ги прифатите сите грчки барања и ултиматуми? Дали е лидерство да се прифати текст на договор во кој нема никаква правна сигурност и гаранции за македонската страна? Со ваков договор се отварат многу повеќе прашања и проблеми отколку што се затварат. Прашања со несогледливи последици по македонската држава и македонскиот народ. Грција успеа да ги исполни своите максималистички барања. Одговорно тврдам дека тоа што го направи со македонците во Грција, сега преку овој договор настојува да го направи со македонците во Македонија. Со ваков договор не се јакне македонскиот идентитет, туку се деградираат веќе стекнатите права кои ги имаме во Обединетите нации. Се погазува заветот на нашите предци, на оние кои со чисто срце го создаваа вековниот идеал и стремеж за наша една и единствена Македонија. Се погазува 73-годишното право на самоопределување и државност на македонскиот народ. Се брише 27-годишната историја на независна македонска држава. Се што е свето за Македонија е погазено, а правото и гордоста на неродените да бидат македонци им се ускратени. Република Македонија губи својата суверена еднаквост, што произлегува од повелбата на Обединетите нации. Повикувам да се престане да се злоупотребува остварувањето на нашите стратешки цели и опредови. Европската Унија и НАТО не смеат да бидат алиби за лош договор, кој ќе предизвика несогледливи и штетни последици по државните и националните интереси на Република Македонија. Како председател на Република Македонија, како и досега, така и во иднина, ќе се залагам за наоѓање решение кој нема да го наруши достоинството на македонскиот народ и граѓаните на Република Македонија. На крај, го повикувам македонскиот народ каде да се наоѓа, да не се плаши. Не ја губете вербата во себе. Чувајте го, негувајте го нашиот многовековен идеал на непокора. Мојот став е конечен и нема да ме поколеба со никакви притисоци, уцени и закани. Нема да подржам и подпишам ваков штетен текст на договор. Благодарам. Благодарам. Како успеавте да се представници на медиумите, ви благодарим на внимание.